Драги гледачи, се наоѓаме во стариот објект на Основното училиште Манчо Матак во општина Кривогаштани, а повод за денешниот разговор е еден навистина интересен настан, кој што за прв пат се случува во општина Кривогаштани, а тоа е самостојната изложба на уметницата Светлана Гроздановска Зуламовска, која што стана позната во Македонија по своите изработки од коса, уметнички дела изработени од коса. Но сега тука имаме можност да забележиме дека има и дела во повеќе техники, но за тоа ќе ни кажеш во разговорот. Пред се честитки за твојата прва самостојна изложба. Ви благодарам што ја посетивте мојата изложба. Мило ми е што сте тука и што на тој начин може пошироко да се види за Кривогаштани и за тоа што се случува во Кривогаштани. Ова е моја прва самостојна изложба. Претходно имав една изложба во Крушево во спомен куќата од Тоше Проески со слики од Тоше на камен. Тоа беше во 2024, а сега оваа година сум тука во мојата општина Кривогаштани со прва самостојна изложба. Можам да кажам дека беше прекрасно доживување изложбата, беше доста посетена, прекрасно искуство, многу работа, многу труд, можам да кажам. Постојано го слушам тоа кога ќе ми речат талент, тоа е талент. Точно е, викам, 10% талент, а 90% работа. Тоа е вистината за секоја работа. На мојата изложба изложив повеќе од 40 дела. Имам дела кои што се слики на платно, изработени со акрилни бои. Исто со акрилни бои сликам доста на камен. Тоа се показател делата од Тоше Проески што ги изработив. И други мотиви сликам исто на камен. И нешто што можам да кажам, нешто што беа моите почетоци, да речам, почетоци по интензивно цртање, тоа е работата со коса, сликањето со коса. Имам доста слики со коса, кои што се веќе врамени, и тоа се слики од траен карактер, значи косата е природен материјал, но не уништив, значи остануваат сликите за секогаш. И делото што ми е мене најдраго, што секогаш сакам да го работам, тоа се портретите кои што ги работам на подот со коса. Тие портрети ги работам исклучиво без да претходно да подготвувам шема или цртежи, туку почнувам да ги работам, ја просејувам иситнетата коса и откако ќе го завршам тој дел што е со иситнета коса, употребувам и долги коси, а тоа се материјали, сепак од мојата работа, што ја работам фризерската работа, ги собирам косите и ги селектирам. Дел од нив, значи, ситнувам, што ми е потребно за просејување со косата, дел ги чувам во различни должини и така, на тој начин ја творам мојата уметност. Овде имаме можност да погледнеме околу 40 дела, како што кажав, изработени во различни техники, но и едно навистина импресивно дело, досега изработено од коса, а тоа е жена воин, долга е над 3 метри. Да. Таа жена воин, тоа дело. Да. Од каде инспирацијата за него и колку време го изработуваше? Што представува пред се жената воин? Жената воин е силата на жената, значи се инспирирав од силата на сите жени, значи на денешницата. Тоа ми беше најголемиот мотив. Го изработив, значи, со љубов, сакав да покажам на изложбата, значи изложбата немаше да ми биде комплетна ако не изработев такво дело. Го работев 8 часа, скоро 8 часа, не знам точно, али мислам дека скоро 8 часа, и се уште стои тука во просториите, но мора сега да заврши, како и сите други дела, ќе биде косата дувната со фенот, завршницата е таа и да се отвори простор за друго дело. Колку дела со коса имаш изработено? Не сум бројала, навистина не знам бројка, може би 50 дела имам изработено, сите ми се документирани со видеа, со слики,
сум зачувала доста ги со тие дела, малку и забава си направив. Ги изработувам портрети на познати личности, ги тагнувам и ги постирам. И доста од нив ме исконтактираа, ме прашуваат што е ова, значи прв пат гледаат такво нешто. И на тој начин се запознав и со многу личности, јавни личности. Кои се ликови ги имате изработено? Сега од Македонија можам да кажам домашни личности, јавни личности: Игор Џамбазов, Тамара Тодевска, Тијана, сестра и, Лила Филиповска, Кирил Лазаров, навистина Ѓорѓи Колозов, Есма Реджепова и не знам навистина, можда сум изума. Премногу се. Премногу се навистина. И од странските личности, од јавни личности ги направив Релја Војаш, Јелена Карлеуша и многу други, навистина. Скоро сите ме сконтактираа на различни начини, ме постираа, ги постираа. Сепак му беше задоволство на сите што добија свој портрет. Марија Шерифовиќ ја направив, многу други направив. Дури сум забравила кои се сум ги направила. Како започна приказ на ТВ помеѓу Светлана и уметност? Дали тоа е од детски нозе, што викаме, од мали нозе, или таа креативност во тебе се појави малку подоцна? Ако знаеш да сликаш, ако си уметник, се раѓаш како уметник. Од секогаш сум знаела да цртам, да сликам, но никогаш не го приметував тоа како нешто многу значајно. Мислев дека тоа ми е некоја мала дарба, така, и уживав понекогаш да нацртам. Можам да кажам и дека како девојче, како млада девојка, го нацртав Јосип Броз Тито, председателот на нашата бивша Југославија. Го нацртав толку убаво, домашните кога го видоа баш се зачудија. Кој го нацрта делото, ми викаат. Јас викам. И така се сеќавам на повеќе дела, повеќе пати сум сликала, сум цртала. Тоа го покажав и на моите студии. Се запишав на студиите на сообраќаен технички факултет во Битола. И баш омилен дел ми беше техничкото цртање. И тоа е тоа. Значи, цртањето ми било од секогаш во мене, како вродено, ама сега поинтензивно цртам неколку години, 6-7 години, веќе поинтензивно. Цртам од како почнав со косата. Се мотивирав многу од косата. Ние фризерите секогаш велам дека сме и уметници луѓе. Почнав да цртам со коса, од што си ја сакав работата, уживав кога творев, кога стрижев, кога правев фризури. Јас сум и шминкер, исто и во шминката многу уживам. И желна да направам нешто повеќе, те произлезе во мене идејата да нацртам нешто, некое дело. И после работа останав сама, бев слободна и си кликнав на подот и го нацртав Новак Џоковиќ, тенисерот Новак Џоковиќ. Што е првото дело, Новак Џоковиќ? Првото дело беше Новак Џоковиќ. И стоеше така во салонот ден-два, луѓето што идеа вртеа околу него и баш се воодушевува и добив, ми викаат, зошто не го постираш? Постирај го. И на тој начин почна сето ова. Го постирав портретот од Новак Џоковиќ и порталите тоа го забележа и баш беа многу заинтересирани каква е ова уметност и од каде идејата за таа уметност. И на моје големо задоволство и Новак Џоковиќ, до Новак Џоковиќ дојде тоа и тој го сподели на неговиот профил. Тогаш бев пресреќна, навистина. Која година беше тоа? Пред 4-5 години, точно не се сеќавам баш на периодите, али тоа беа баш почетоците Новак Џоковиќ кога го нацртав и после следеа сите други идеи за јавни личности. Така почнав и ми стана некако интересно и забава, уметност, сето тоа вткаено во едно, мислам дека ми се промени и животот на тој начин. Месечно колку дела изработувате од коса? Зависи како, некогаш ми се случува да изработам повеќе, некогаш ниту едно, зависи како имам време. Обично кога не изработувам, одмарам малку, собирам енергија и секогаш имам нешто на ум. И често ме прашуваат сега кога го имаш на ум. Викам,
изненадување. Секогаш сакам да изненадам. Не ми е интересно да кажам од почеток. И секогаш делото што ќе го направам, го постирам и сакам да биде изненадување за сите. Името на оваа изложба е Мојата визија. Визијата сегашна можеме да ја видиме. Која е идната визија на Гроздановска Зулјамовска во врска со незината уметност? Како што кажав, секогаш имам нешто на ум. Следниот ден кога заврши изложбата, еве сега кога завршува, јас веќе нешто друго имам на ум, но за тоа потоа сакам да најпрвин да го сама да го почувствувам тоа што сакам да го направам, дека е тоа и кога ќе сум сигурна дека сакам тоа да го направам, ќе се случи можеби следна изложба или некое ново дело, барем за почеток сега некое ново дело, па понатака изложба, сигурно. Ви благодарам за разговорот и ние со нетрпение очекуваме вашата нова изложба, ново дело. Ако сме кај делата со коса, како што и вие кажавте, дека секое вакво дело се изработува на пот, не може да се врами и на крај секоја штука е фенот или метлата која што ја завршува работата, но сето тоа пак остава простор и инспирација понатаму за нови дела. Точно и заради тоа, кога ќе ме прашаа, зар не ти е жал вакво дело да го заметиш или да го дувниш со фенот? Викам, не ми е жал затоа што веќе имам на ум следно дело. Сум го доживеала тој момент, сум го направила како сега жената борец, ја сакам како дело, но веќе кога нешто следува, следно дело, нема да ми биде жал, ќе го растурам тоа дело за да отстапи простор за ново. Уште еднаш ви благодарам и ајде да погледнеме како изгледа тоа создавање на просторот за новото дело. Ви благодарам и јас.